Интензивното инвестирање во фотоволтаични централи летово на домакинствата може да им обезбеди поевтина струја и еден час повеќе евтина тарифа, најавуваат од регулаторната комисија за енергетика. Па заради воведувањето на евтината тарифа од 1 декември минатата година, правиме со тоа се успеа влијанието на фотоволтаиците кои што се направени да полека-полека да го пренесуваме не само кај компаниите, туку тоа да има одреден бенефит за домаќинствата, така да има позитивно влијание на цената. Во моментот за ова се прават анализи колку евентуално би се намалила цената на струјата и дали на место од сегашните 13 до 15 часот, ефтиниот тарифен блок да биде продолжен до 16 часот. Значи, правиме анализи пред се во делот на трошоците за набавка. Во текот на месец јуни во обичаено, Евана Хоум, како универзален снабдувач, треба да распише тендер за набавка електрична енергија од ЕСМ. И доколку таа цена е пониска од 38 евра, како што е во моментов, а имајќи во предвид дека и маржата на универзален снабдувач од 1 јули на место 11,5% ќе биде 9,9%, постојат основи за намалување на цената на електрична енергија за домаќинствата. Паралелно, ова значи и заштеда за државата, бидејќи увозот на струјата е значително намален. Значи, респект на дефицит на државата, тоа апсолутно е намален, не се трошат девизи за увоз на електрична енергија и 2023 година, во која што имаме за прв пат увоз од само 2,75% и тоа е рекордно најниско ниво на увоз во државата.